Ветив неодговорно, посветено, а пред се честно и домајчинско работење. Се во интерес на нашите граѓани, тоа го правиме овие 4 изминати месеци, тоа ги дава посакуваните, но и очекувани резултати. ЈКП Комуналец во првиот квартал работи позитивно, а споредено со првиот квартал од 2017 година има подобри резултати во сите сектори. Имаме зголемена фактурирана вредност за 6%, зголемена реализација, односно наплата за 11,5%. Зголемена ни е селекцијата на отпадот од пакување за 10%. Имаме нешто намалено. Намалени се трошоците во сите основи, а најповеќе оние трошоци кои минатата власт здушно ги правела. Тоа се трошоците за репрезентација, за службени патувања во земјата и во странство, трошоци за реклами и сите други непродуктивни трошоци. Кога стапив на должноста ВД директор на Комуналец, во наследство им беше оставено околу 50 милиони денари долгови, од кои 25 милиони денари неисплатено ДДВ, 24 милиони денари обврски кон доверителите, 1 милион денари земен аванс од фирма со која соработува јавното комунално предпријатие, 650.000 денари казна, што моравме да ја платиме, 25 години просечно стар, истрошен и девастиран возен парк. Со одговорно и домајчинско работење, долгот кон доверителите во првиот квартал се намали за 3 милиони денари. Се набави нов трактор, кој веќе е пуштен да го собира сметот од јавно-прометните површини. Со заложба на градоначалникот Илија Јовански и општествено одговорната компанија Прилепска пиварница, Комуналец доби донација камион метларка, која веќе е пуштена из улиците на Прилеп и со чија помош ќе се зголеми чистотата во градот, а ќе се олесни работата на комуналните работници. Благодарност до Прилепска пиварница и до незиниот менаџерски тим. Веќе е распишан тендер за 3 нови специјални возила смеќарки. Напоменувам нови, не стари, недотраени, во кои треба веднаш после вложувањето да се вложи во нивно одржување. Ветив не поголема чистота во градот и грижа за животната средина. И тоа максимално го правиме. Во месец април Комуналец исчисти 5 диви депонии со над 600 метри кубни градежен и комунален отпад. Тоа последниве 2 години не се правело. Продолжуваме и понатаму со зголемен интензитет. Набавени се нови контењери од 1 метар и 5 метри кубни, кои се распоредуваат низ градот, тоест старите и оштетени контењери се заменуваат со нови. Веќе се поставени новите иглоконтењери за отпад, за стаклен отпад. Набавени се нови косачки, избушен е нов бунар на 5-та Прилепска бригада. Веќе е завршен тендерот за новите канти за примерна селекција, кои се наменети за распределба по населените места од Прилепската општина. До сега се офатени 11 села со вкупно 582 корисници, на кои им е поделено 1073 канти. После многу години и руралните средини ги вклучуваме во примарната селекција на отпадот. Централното градско подрачје хортикултурно е потполно уредено. Заменети се оштетените тревни површини со нов баз на квалитетна трева, посадени се нови површини со украсно цвеќе, се кастри и крои зеленилото низ градот, обновени се сите жардењери со украсни зимзелени дрвца. Улиците, плаштадите, плочниците редовно се мијат. Почитувано советничке, го споменавте ветениот стационар за Кучина. Стационарот за Кучина е веќе готов, изграден по сите стандарди и прописи што важат за ваквите објекти. Со изградена амбулантна соба за нивен прифат, лекување и хируршки интервенции. Покрај веќе постојните 3 стручни листа што ги имаме во Комуналец, овој месец вработуваме и лекар ветеринар, кој ќе води сета потребна грижа за заловените кучина. Така да со еден збор заловените животни ќе си го добијат стручен, професионален и пред се хуман третман. Овој стационар требаше биде направен претходниот период, но со наша посветеност го направивме за само 4 месеци. Почитувани граѓани, работиме професионално, посветено во ваш интерес. Отворени сме за секоја добронамерна забелешка. Спремни сме да добијаме критика, да ги прифатиме сите ваши идеи, сугестии, само со една цел, да ја подобриме нашата услуга кон вас. Ве повикувам заеднички да одржуваме чистотата во градот, да си ја чуваме и зачуваме нашата животна средина.